Со пензиите што ги имаме не можеме да обстанеме, а не да живееме, велат пензионерите кои бараат зголемување на пензиите. Парите ја идат ме хвасам се, се ја, ме катрмот ми дено пензиме. А ке ни 24 бија тоа? Па си са ги ме 24 бија тоа ја. Сам понеон куркош, вече ме понеси. А, пензионе. Саме до не ќе бути пензионе? Мас покте 30 ми дено. Мас покте. Прм би ме е ту. Прм би е те, си ја ме е ту. Овој граѓанин кој зема пензија од Франција ги споредува Франција и Македонија. Велики дека тука цените на храната се повисоки, а месечните примања се ниски. По дот пензионер ве ми авритен минимум ме биле 30 динар пензија ме по, ќе ме мујте ме бије тоа. Пен рише пешени. Шо ма маштанет кто, по фоли пр кто и на да Франција, сен Франција, ушими. Биле фрик кеш на Франција, да и кшиша смимет. Шо ма маштанет кто, са ти е. А ти е пенсионат ја? Пенсионат мира ја. Додека пензионерите барат зголемување на пензиите, дел од граѓаните не добиваат пензии, иако велат дека работеле тука. И кон во штатот е нан вет. Помервеш, стапин пензи, стапин. Јо, смар хис. Се стапин. Ком шку ме е лип. Ка тон стакан пензија. Че се што? Осим би е тоа. Си е тоа. Че што? Кими дишка пар јашта, на бин, да ни хер. Kam punu një matë më të gjimë të patalonin. Eshte i zeme djetë ka mundet me marë më fëtojnë nuk të takon. Nuk të takon me marë. Po plaka e me merë, o me e merë që shka japën të socialën. Nuk të takon, thotë. Министерката за труд и социјална политика Јована Тренчевска вели дека се фокусирани на голем број мерки од различни области, со цел да се зголеми животниот стандард на пензионерите. Фокусирани сме на поголем број на мерки од различни области за да успееме да го подигнеме животниот стандард на пензионерите. Од пензиите да останат повеќе пари во нивниот буџет, а да можат бесплатно да добиват поголем број на лекови, кога се лекуваат болничко лекување да им биде бесплатно, да имаме некакви социјални мерки и во делот на оние со најниска, меѓутоа и оние со ниска, а сепак не се во категоријата на најниска пензија. Инаку пред два дена пензионерите протестираа пред влада за линарно покачување на пензиите од 3500 денари, а не процентуално покачување. Бараат измени и во методологијата.